Вечера во Берово се комплетираше осмифиналето од овогодишното издање на турнирот во мал фудбал Малеш Куп 2024, со што ги имаме екипите кои ќе играат во големото финале, екипите кои ќе се борат за третото место. Вечера во првиот полуфинален меч, Борово Стебло Тони и синовите Голд Пелет ремизираше играјќи 2:2 против екипата на Манто Маријанчо, па преку пенал рулетот се бараше првиот патник за големото финале, каде екипата на Борово Стебло Тони и синовите Голд Пелет со 2:1 беше подобра од тимот на Манто Маријанчо. За разлика од првиот полуфинален меч, каде имаше неизвесност, во вториот меч комплетна доминација на екипата на Електрик, која со 1:4 против ПАП Делчево лесно славеше и стигна до големото финале. Во големото финале ќе се соочат Борово Стебло Тони и синовите Голд Пелет против Електрик, додека пак во натпреварот за третото место ќе се соочат екипите на Манто Маријанчо против ПАП Делчево. Раз, два, три. Натпреварот за третото место ќе стартува во 20 часот, додека пак големото финале е на програмата од 21 часот. Се очекува рекордна бројка на публика која ќе го исполни секое место. По завршувањето на натпреварите ќе продолжи забавниот дел со одлична музика, вкусна храна и идеална температура за уживање во Берово. Резервирајте сместување и уживајте цел викенд во прекрасното Берово. Спортска мрежа, медиумски покровител на овој спортски настан. Се.